Почитувани, нема да дозволиме никој да профитира на грбот на граѓаните и да ги осиромашува. СДСМ е тука за граѓаните, го штити стандардот и никој не е оставен сам во време на криза. Одлуката за замрзнување на цената на белиот и полубелиот леб од 450 грама на најмногу 33 денари е оправдана, коректна и во интерес на граѓаните. Имајќи ја предвид помошта од државата во вид на драстично намалена цена на електричната енергија за пекарниците, што досега ја добиваа, цените на природниот гас, на нафта, пченица и брашно. 33 денари за еден леб е цената која е коректна кон граѓаните, но и која носи профит кај пекарниците. Никој нема да биде оставен сам во оваа сериозна ситуација. Државата, институциите преземаат сѐ за да се спречи профит на поединци на штета на граѓаните. Контролите на надлежните институции продолжуваат и денеска низ сите градови во државата. Нема да дозволиме никој да профитира и да го осиромашува народот. Оваа мерка, почитувани, која е за заштита на стандардот на граѓаните, наиде на критика само кај ВМРО-ДПМНЕ и Левица. Само ВМРО-ДПМНЕ и Левица бараат поскап леб за народот. Никој друг. Наместо да застанат зад интересите на граѓаните, ВМРО-ДПМНЕ и Левица се ставија зад профитерите. Христијан Мицкоски, почитувани, е во целосно заложништво на Апасиев и покажува дека нему не му е грижа за граѓаните. Ви благодарам.